Како никогаш досега во историјата на Република Македонија, па не и на цела Европа, не се случило вакво класично политичко гонење на политички противници. Стотина лица кои се дел од органите или подражувачи на ВМРО-ДПМНЕ се гонети со цел партијата да се уништи или замолкне, истакна на денешната пресконференција председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Не постои ниту еден историски пример за вакво нешто. Тоа што го зборувавме, тоа и се случи. Станува збор за политички, а не за правен процес. СЈ одамна ја загуби непристрасноста и кредибилитетот во својата работа и стана инструмент за политички прогон. СЈ не е обвинителство. СЈ е канцеларија на СДСМ. Најголем показател дека е политички процес, кој има политичка цел, е тоа што носи одвуки без никакви правни докази. Повторувам, без никакви правни докази. Процесот е политички, а не правен. Таков политички процес треба да финишира со политичка, а не правна цел. Целта е ВМРО. Целта е кршење на ВМРО. Политичка елиминација и ставање под контрола за поголеми цели, кои се потребни на оној кој го креираше целиот овој процес. Таргетот е ВМРО-ДПМНЕ, сите случаи се против ВМРО, кршење на ВМРО, заслабење на Македонија. Во овој процес, како никаде на друго место, нападнати обвинети се и судии заради слободна судска одлука, како и членови на Државната изборна комисија, како и за новинари. Преседан од невидени размери, но целта е да се заплаши судството и судиите да одлучуваат во корист на целите на СДСМ и нивниот инструмент специјалното јавно обвинителство, истакна Груевски. Нашиот греф е што цели 11 години бевме на браникот на одбраната на државните и на националните интереси на Македонија, што одолеавме на многу притисоци и закани, поврзани со името на државата, името на нацијата и јазикот, со идентитетот на македонскиот народ, што одолеавме на неприфаќање на подпишување на разни штетни за нашата нација договори, или пак спроведување на платформи на туги држави, што се боревме за унитарноста на нашата држава, што се боревме да ја задржиме државата како што ја сака народот, а не како некои други што ја посакуваат, и што некој друг прифати упоинаку, па не знае како тоа да го изведе при силна и цврста ВМРО-ДПМНЕ со над 170.000 членови и 455.000 гласачи. Ќе повторам. Ова што се случува во Македонија го нема никаде во светот. Ова е срамен и кукавички чин. Свесни се дека тоа што се обврзале да го прават пред нивните налогодавци нема да остане премолчено од ВМРО-ДПМНЕ. Посегнаа на ваков најбрутален начин да се пресметуваат со нас, откако преходно работеа на создавање на подлога. Како е можно да кажа дека за талир имале само еден месец кога има најмалку 18? Што правеа во изминатите 18 месеци? Водени се од омрза, гнев и оврските кон налогодавачите. Но ова нема така да помине. И ако мисла дека ВМРО-ДПМНЕ ќе го преспи ова, длабоко се изважале. Сакам да објавам дека конструктивноста, кој некоја нарекуваа попустливост, во нашето делување завршува денес. Сега е времето историјата да оценува и да суди. Зашто ние се плашиме само од судот на историјата. А СЈ ќе биде после некое време оној дел од историјата од кој ќе се срами секој што ја сака оваа држава. Овде очигледно не е само Никола Груевски во прашање. Туку во прашање една идеја за Македонија, силна, цврста и самостојна, која сака да ја скршат и се спремни на се заради тоа. Врхушката на СДСМ полни со омраза се ситат на ова, но брзо ќе дојде денот кога ќе сватат дека кругот се врти. Она што дополнително загрижува се информациите дека раководството на СДСМ било во постојана комуникација со неколку од обвинителите и ги криирале сите нивни активности. Затоа е јасно кога Заев ќе направи сериозен гаф или политичка грешка, специјалното јавно обвинителство се јавува со некаков спектакал, истакна лидерот на ВМРО-ДПМНЕ на
денешната пресконференција.